Gospodine Biljani, koja je vaša ocenka za izborniот процес? Дали би го оценили како фер и демократ? Прво, значи, во сите проценки на изборниот процес недостасува три важни компоненти. Значи, недостасува зборот слободни, демократски и фер. Значи, официјално беше кажано дека сме имали мирни избори, што препоставува дека не било некакво насилство во избирачките места. Меѓутоа, тоа апсолутно не значи дека изборите биле фер, демократски и слободни. Мислам дека и таквата квалификација отприке беше и од ОПСЕ-ОДИР, но и по автоматизам и од Вашингтон и од Брисел. Мислам дека далеку од тоа што заслужува една држава која е кандидат за член на Европската Унија и која е, ето да не беше проблемот со името, значи ќе беше одавно членка на НАТО Алијансата. Најголемите забелешки на меѓународниот фактор се дека на изборите државата и партијата не бе одвоени. Не само што не бе одвоени, државата била комплетно инволвирана во комплетно во секој сегмент, не само од изборниот процес, туку и претходно. Значи, ако државата е главен вработувач, ако таа авансира и деградира, ако таа казнува бизнисмени, локали, заначи, ако таа селектира кој ќе биде амбасадор, кој нема. И сето тоа по принципот на партиска послушност или општата послушност, значи тука практично вие нема шанси да имате слободни демократски избори. Ако тој што е социјален случај чека од волјата на некого за да бие, да ја добие таа социјална отпремнина, значи ние се соочуваме со драстично прекршување на не само на изборниот процес, туку и на основните права на човекот. Вашиот коментар за масовната појава на подкуп на гласачи, која цивил ви има забележено со овие избори? Па, ние мора да признаеме дека сме сведоци на едно колективно корумпирање на граѓаните, а со тоа и на гласачите. Значи, ги корумпираш на сите видови, и како авансирање, и како вработување, и како толерирање, да го прекршуваат законот, и како наводно помош, грижа, плюс и патриотизам под наводници. Значи, за мене, ако се користите со национализам, вие покажуваат дека не ги заслужуваат тие гласови, па сакате тоа да го покриете со национализам. Кој ќе ви донесе незаслужени гласови? Значи, ако произлегува дека резултатот од изборите е плод на такви действија, а не на реалните исполнување, на реалните потреби на граѓани, како што напредокот и решава на сите проблеми, значи, вие не ги заслужувате тие гласови и затоа и не може да се збори за демократски фер избори. Изборниот процес не го призна СДСМ и НДП на Руфи Османи. Што ќе се случи ако претендниците на овие две партии по долго време не влезат во собрание? Ја мислам дека тоа е тешка политичка криза. Оти, значи, не може да функционирате без опозиција, претендирате да сте демократска држава, практично во една средина, дури во Балканот непознато. Значи, ние имаме една Албанија која значи пред 20-тина години беше далеко зад нас, па сега не претекна. Имаме една Бугарија која исто така беше 10-тина година зад нас, па не претекна, дури е членка на Европската Унија и на НАТО, и има покачување на енормно на стандардот и функционира перфектно како држава. Имаме една Србија која со брзиче кориде кон евроатлантските интеграции и кон развојот инвестиции. И што можеме се пофалиме? За жал, ние сме една црна дупка, една црна точка која може да служи само за лош пример. Јас очекувам дека ситуација ќе се влоши после самитот на НАТО, кога ќе се истроши последната карта на ДУИ, дека ето, се откажавме од се во име на нешто повисоко, а тоа повисоко е за членување во НАТО. Но не верувам дека тоа ќе се случи и потоа ќе навлегуваме во една тешка политичка криза, без оглед на тоа дали менеджментот на ДУИ ќе посака или не. Мислам, расположението на луѓето е во таа насока дека не сакат повеќе да бидат заложници таква лоша политика.